Хуман гест кој токму на овој ден ќе насмее женски лица, ќе значи самоувереност и достоинство. Струмичките жени од Унијата на ВМРО-ДПМНЕ, денес со почит кон жените заболени од карцином на дојка, им го честитаа празникот на жената, подарија перики на Здружението Борка од Струмица и им посакаа да останат горди што се едноставно мајки, сопруги и баби. Во оваа акција учествуваа голем број на жени, како од Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ, така и други кои што ја поздравија нашата акција и по тој повод сакам да им се заблагодарам на сите кои што со свој придонес учествуваа во акцијата и помогнаа истата да биде реализирана. Сакаме да им порачаме на сите дека хуманоста треба да биде дел од нашето секојдневие, бидејќи секое едно нешто кое што со малку љубов, малку внимание го правиме, ја прави вистинската среќа. Жените од Борка благодарни на хуманиот гест за помагалата, наменети за жените кои ја примаат хемотерапијата. Паралелно ќе се врати на смевката и борбата да издржат до крај како што само жените умеат. Од името на нашата претседателка, госпоѓа Биба Додева, од мое име и од името на сите борки, јас им благодарам на Унија на жените на ВМРО-ДПМНЕ за нивната хумана акција, што се откажаа од прославата за 8 март и што собраа средства да ги купат овие седум перики како донација за нас жените. Посебно ни е драго што оваа донација доаѓа од жени и е наменета за жени. Здружението Борка, освен што едуцира и информира, во својата задача има и кампања, води кампања за донирање на бесплатни перики за сите оние жени кои минуваат фаза на хемотерапија, на кои социјалната положба не им дозволува да си купат сами, а знаеме ние колку косата и значи на жената за нејзиниот изглед и за нејзината самодоверба. Унија на жени на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица секогаш стои позади потребите на жените и нивните права во општината и секогаш ќе се бори за истите, да не бидат злоупотребени и изманипулирани само поради фактот што припаѓаат на женскиот род.